Разбиени партиските простории на социјалдемократите во Штип. Во прашање ли е политичка или обична кражба, треба да утврди полициската истрага, но според првиот човек на СДСМ Штип, многу е веројатно дека во партиските простории не е барано финансиска сатисфакција, зашто раката на оние кои провалиле бркала во доверливи партиски документи. Има оштетување на влезните врати, има оштетување на внатрешниот интериер, како и оштетување на целокупна документација на партијата што се наоѓа во внатрешноста на просториите. Од тие причини би сакал да информирам јавноста и во исто време да го осудам овој чин, да ги повикам надлежните институции за што побрзо изнаоѓање на сторителите на овој чин. Засега од партиските простории недостига со сигурност само службениот телефон, од кој веројатно е ѕвонето по партиските активисти и кој содржи податоци за телефонските броеви на членови на партискиот огранок. Дали токму тие информации биле цел на крадците или немајќи што друго тие со себе го одвеле единствено телефонот е предмет на полициска истрага. Од СДСМ дополнително ќе проверуваат дали освен телефонот недостигаат и некои од записниците од одржаните состаноци во кои меѓу другото има информации за идни партиски активности. Засега СДСМ јавно не кажува дали обивањето на просториите го поврзува со политика и дали евентуално имаат сомнеж кој би можел да стои зад непоканетиот упад во нивните простории. Последен пат кражба во партиски простории имаше пред околу 5 години, кога од штабот на ВМРО-ДПМНЕ беа украдени два компјутера. Сторителот на оваа кражба сѐ уште не е откриен.